Како би го дефинирале донаторството од аспект на вашата невладина организација? Ние во Конект го негуваме стратешкото донирање, односно филантропијата. Значи, за нас донирањето е моќна алатка како да направиме позитивна промена во општеството, во заедницата во која што живееме. Значи, не зборуваме за хуманитарно донирање, кога некому му е неопходно, се случила некоја временска непогода, на луѓето им треба директна поддршка во тие кризни моменти. Тоа е хуманитарно донирање. Она што ние во Конект го работиме е да им помогнеме на луѓето како преку донациите да ги постигнат промените што сакаат да ги видат. Ако сме од нешто незадоволни, каде можам да донирам за да го решам тој проблем, за да помогнам да се најде некое долгорочно решение. Значи, за нас сите, за на повеќе луѓе да им биде подобро на подолг рок. Тоа е она со што ние во Конект се занимаваме. Всушност, кои се тие кои што ги усмерувате, им давате насока каде можат да донираат за подобро и денес, не само утре? Секако, им даваме поддршка и на граѓаните во нивното донирање, како да си ги осмислат. Честопат имаме граѓани кои што имаат желба да донираат, ама не знаат каде. Не се сигурни дали средствата ќе им бидат искористени на правиот начин, не ги познаваат организациите што работат на терен во различни области за да најдат каде да донираат. Ние им помагаме преку краудфандинг платформа ОПОП, значи каде што може онлайн да донираат, да ги видат организациите, да прочитаат за нив, да донираат за некоја нивна кампања. Исто имаме и настани во живо. Секоја година, 2 пати во годината, во јуни го организираме донаторскиот кружок, каде што представуваме по 3 организации секоја година и граѓаните имаат можност да донираат во тие 3 организации. И исто така имаме на есен модна аукција, каде што наши македонски дизајнери донираат своји креации и тие ги надаваме преку аукција и средствата одат во нашиот национален филантропски фонд, од каде што ние потоа финансираме, поддржуваме мали проекти на организации. Исто така работиме и со компаниите. Компаниите имаат значителни ресурси што може да ги вложат во заедниците во кои што делуваат и ним им помагаме како тоа да го направат обмислено. Значи, да не е само некој ми тропнал на врата, ми побарал донација, па јас сега ќе одлучам дали сакам да ја дадам или не. Туку да се види како јас како компанија, каде најмногу можам да направам позитивно влијание, со кои ресурси располагам, како областа, темата каде што сакам да донирам, ќе биде најцелисходна, ќе постигне најмногу ефект и кои ми се партнерите, кои се организациите, институциите со кои што треба да соработувам, каде што треба да донирам, за да можам да ја постигнам таа промена. Значи, да се види еден стратешки приод. Донирањето кај компаниите треба да оди рака под рака и со бизнис стратегијата. Тие мора да си се комплементарни и да се надополнуваат. Бидејќи имате големо искуство зад вас, ме интересира колку ние, како општество, себе си може да се дефинираме како филантропи, како луѓе кои што со задоволство би сакале да им помогнат на луѓето на кои што им е потребна помош? Кај нас луѓето сочувствуваат. Постои таа една човечка димензија и кај граѓаните и кај компаниите, да кога некој е во неволја, му треба лекување, се опожарила куќа, нели поплави настанале, луѓето се сочувствуваат. Знаат како е кога се наоѓаш во таква неволја и тогаш сакаат да помогнат и тогаш многу се донира. Исклучиво многу се донира за медицински третмани во странство, за луѓе кои што се живеат во сиромаштија и слично, особено околу Нова година, пакетчиња. И тоа е популарно и кај граѓаните и кај компаниите. Она каде што повеќе недостасува е ова што ние го велиме паметно донирање, каде што ги планирате донациите, каде што нели како кога ќе отидете во супермаркет може да влезете и да купите прво што ви доаѓа под рака, што ќе ви се види убаво.
ама може да си дојдете подготвени со список, што ми треба, колку ми треба и така да пазарите во супермаркет. Тоа малку недостасува, тие форми на луѓето кои што имаат повеќе компаниите, кои што имаат повеќе средства, долгорочно да вложат во некоја фондација која што ќе остане и после заминувањето на тој директор и после и за следните генерации, значи каде што ќе се остави некој капитал за себе и тој ќе се оплодува и ќе се вложува во локалната заедница. Ни недостасуваат такви фондови филантропски. Ние во Конект прв пат во државата направивме таков фонд, каде што ќе се окрупнуваат донациите и ќе може да обезбедат грантови за организациите што работат во локалните заедници, за да се поттикне и локалниот развој и да се даде поддршка во клучни области, каде што недостасуваат ресурси, а имаме добри идеи и добра желба од страна на граѓаните да направат нешто. Јас, да кажеме, сум некаков бизнис, доаѓам кај вас и треба да ме подучите. Што би ме посоветувале? Каде да ги насочам средствата? Во моментов, кому му се потребни моите средства? Средствата на одреден бизнисмен. Средствата се потребни насекаде во сите области и за задоволување на основни потреби на луѓето, до заштита на животна средина, спорт, култура, образование, социјална заштита, значи буквално во сите сфери е потребна поддршка, затоа што кај нас локалните заедници, особено локалните граѓански организации и здруженија, секогаш се во недостаток од средства. Тие не се финансираат, не се буџетари, не се финансираат од буџет. Најчесто не продаваат ништо, бесплатно ги даваат своите добри услуги, и им се потребни донации. Значи, кој да е здружение кое што посветено работи, кој што има добра идеја во досегашната работа, постигнало некои резултати, е вредно да се поддржи. Ние во разговор со компаниите дискутираме, ние не доаѓаме со готови решенија. Прво, сакаме да ја разбереме компанијата, на кого таа компанија се обраќа, каде се нивните вработени, каде се нивните потрошувачи или клиенти. И врз основа на тоа, која е областа во која што работи компанијата. И врз основа на тоа, да предложиме организации, иницијативи. Ние имаме често, понекогаш обично еднаш на 2 години организираме настани што ги викаме Конектирај се, каде што каниме 10 организации и 10 компании и во 5 минути сите имаат можност со секоја организација, компаниите имаат можност да ги запознаат сите 10 организации и да видат со која од тие организации ќе си кликнат и ќе може да си остварат понатаму соработка и ние им помагаме да тоа им биде позитивно искуство, затоа што кај донирањето тоа е најважно. Кога ќе донирате еднаш, ќе ги видите дека имало тоа ефект. Сакате повторно да донирате, тоа ви прави едно убаво чувство дека сте направиле нешто полезно, дека некому сте му промениле нешто во животот. И тоа е тој импулс што луѓето ги тера постојано да донираат и да дојдат до некоја фаза кај што ќе речат ај сега јас да размислам што сакам јас со овие мои 1000 евра или колку и да има компанијата, што сакам да направам со овие средства.